СВР Струмица информира дека на 20 април полициски службеници од станицата во Струмица утврдиле дека се вратиле дома братот и сестрата кои беа пријавени за исчезнати. При преземање на мерки за пронаоѓање на двете малолетни деца од селото Сушево, сестра и брат на возраст од 14 и 11 години, кои на 18 април беа пријавени дека се оддалечиле од домот, полициски службеници од Струмица утврдиле дека се вратиле дома. Велат од СВР Струмица.